Куманово е град кој што знае да ја негува традицијата, но првенствено град кој што знае да ја почитува, а воедно и надградува и собствената историја. Токму Христијан Тодоровски Карпош е еден од најсветлите символи на таквата кумановска, македонска па и балканска историја, рече градоначалникот Максим Димитриевски, обраќајќи се на Свечената академија по повод годишнината од загинувањето на кумановскиот командант. Народ кој што не се грижи за собствената историја не може да има иднина, потенцира Димитриевски. Лично, како човек, заедно со многу своји соборци, не само што ја пишуваше истата, туку заедно на најмлади години се втемелија во таквата историја која што од Куманово служи за пример на сите народи кои што живеат на овие балкански простори во делот на борбата против фашизмот и борбата против тогаш многу побројниот и помоќниот непријател. И денеска ние со право, како нивни потомци, имаме можност да се восхитуваме на сето тоа што тие го превземале, но и да го почитуваме нивниот лик и нивното дело, бидејќи тоа е наша обврска. Тоа било обврска и на претходните генерации, а денеска слушајќи интерпретацијата на химната Кочелих сме ние, повеќе од сигурен сум дека тоа ќе биде обврска и на идните генерации. Народ кој што не се грижи за собствената историја, не може да има иднина, а за наша среќа, ние се уште во нашиот град имаме живи сведоци на таа немногу далечна историја и на македонскиот народ, но и на сите народи кои што живеат овде на овие кумановски простори. Свечената академија традиционално е во организација на Сдруженијето на армиски и полициски ветерани од активен и резервен состав од Куманово, а за ликот и делото на Христијан Тодоровски Карпош говореше председателот Драган Стојмановски. Загина во светот на младоста на возраст од 23 години во борба против бугарскиот фашистички окупатор во села Билјача, Република Србија. Загина, но вечно ќе живее. Ние, кумановчани, сме горди и среќни што Карпош беше наш сограѓанин, но тажни што не ја дочека слободата и создавањето на држава за која пред олтарот на слободата го положи својот млад живот. Со битката на Пелинце, батальонот успеа да ја разби и протера злогласната бугарска специјална полициска единица Бенковски. Со извојување на овие две значени победи и протерување на бугарски власти од општините во Козјачијата, се прогласува трета слободна територија во Македонија после Дебарца и Тиквешијата. На ова територија во село Равно се Равно и Малотино се формира партизански болници. И пристигнаа значајни воени политички личности, како што беа Мара Нацева, Киро Глигоров, Веселинка Малинска и други, со цел вршење на припрема за одржување на првото заседание на АСНО. Сдруженијето на армиски и полициски ветерани во Куманово функционира од 2009 година, а во него членуваат над 700 членови, кои што дејствуваат и работат врз основа на предвидената и одобрената годишна програма на Сдруженијето.